Пред куќата на 46-годишната Таринчанка А.С. синоќа, додека таа седела во дворот со ќерката, синот и свекрвата, околу 19 часот и 30 минути, дошле зетот и неговиот брат од селото Радање Штипско. И двајцата биле под дејство на алкохол, а проблемите меѓу сватовите биле стари, пошто во еден момент гостите, удирајќи го со тупаници и боксови, прво го нападнале братот, а потоа и свекрвата на бабата, па дури и неа, пошто по добиениот удар во пределот на главата, таа паднала на земја. Останатите лица кои дошле со напаѓачите ги спречиле да продолжат понатаму. Во тепачката со повреди се здобиле синот и свекрвата, но најмногу бабата, која во целиот случај го извлекла подебелиот крај. Се здобила со тешка телесна повреда, скршеница на раката. На тројцата им била укажана лекарска помош во клиничката болница во Штип. Од СВР Штип се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителите кои се во бегство. По целосно комплетирање на настанот ќе бидат поднесени соодветни пријави.